Обраснати во трева, полни со отпад, глувци, гуштери и мачки. Во ваква состојба се 4 куќи во Штипско Ново село, кој пред неколку години познатиот кардиохирург Жан Митрев им ги подари на општината. Наместо гордост, тие се ругло на градот, коментираат граѓаните. Од такви рушовини има изми и глуси, верверици, што викат, се има тоа. Куни. Има други делови исто така што може да паднат, може да се срушат, да повредат и повеќе луѓе. Тај дел средено, убаво, навака не, а е староградски дел на Ново село, што викат срцето на Штип. Но не само реа на фекалии и отпад се шири од куќите заштитени со закон за културно наследство. Тие се потенцијална закана за жителите оти се распаѓаат. Пред 2 години се сруши една од нив, но удар беше семејството Илиевски. Тие и ден денес со страф излегуваат од сопствената куќа. Ние имаме дете, едно 6 годинки, едно 10. Сами остануват дома, значи плаше се. Оно прво погледне нагоре, па после ја отворе портата да излезе. Има се случајно дечиња си минат од школа, паѓа рушевина и они избегат у комшискиот двор. Од општината смируваат. Градата слика граѓаните ќе ја гледаат најмногу уште една година. Во тек се изготовки на елаборати за проект во вредност од 832.000 евра. Откако документацијата ќе биде готова, ќе се бара фирма која ќе ја врши реконструкцијата на 4 куќи. Покрај тоа што ќе резултира овој проект со инфраструктура, тој исто така ќе резултира и со развиена онлайн содржина, каде што ќе имаме база на податоци за промоција на културниот туризам во Штип. Понатаму ќе имаме развиена веб платформа за културниот туризам, 3D видеомапирање за реконструираните структури, изработен онлайн каталог за локалните ракотворби и сувенири и подготвување на виртуелната историја за животот во Штип во 18 и 19 век. Пред 2,5 години општината на подарок доби 4 куќи во вредност од 100.000 евра. Една од нив лани под притисок на времето стана урнатина. Сите куќи се заштитени како архитектонско наследство.